Комисиите на вчерашната седница изгласаа предлог точки за покачување на цената на водата и за воведување платен паркинг во центарот на градот. Овие две точки ќе се најдат на дневниот ред на 19-тата редовна седница на Советот закажана за утре. Претседателот на Општинската организација на СДСМ Сашко Костов денеска одржа пресконференција на која истакна дека советниците од оваа политичка партија се спротивставуваат на овој предлог и изјавија дека на утрешната седница тие ќе гласаат против овие две точки за кои утре ќе расправа Советот на општината. Советниците од СДСМ категорично се спротивставуваат на оваа неразумна одлука, зашто на утрешната седница ќе гласаат против овие предлози на власта. СДСМ Кочани ги повикува и советниците од другите политички партии да гласаат против, бидејќи доколку овие предлози се усвојат, егзистенцијата на граѓаните дополнително ќе се влоши. Ако ваквите одлуки се усвојат, Кочанчани ќе бидат единствените во Источна Македонија кои ќе плаќаат за паркинг, и тоа по цени еднакви на тие во Скопје и главниот туристички центар Охрид. Костов, меѓу другото, рече дека доколку се изгласаат овие точки, членството на СДСМ ќе продолжи да прави стратегија како да се спречи покачувањето на цената на водата и услугите на канализација и со воведувањето на платен паркинг простор во центарот на градот.